eden od bitnite segmenti, може би најбитен сегмент од општественото живење на граѓаните е токму и детските граденки во едно општество, како и сите институции кои што се во склопот на локалната самоуправа генерално, кои што се под наши ингеренции, односно за кои што општината треба да има грижа и има грижа. Еве, денес направивме една посета на детската градинка Ацо Караманов во Радовиш, во административната зграда и секако и во другите згради кои што се во склопот на детската градинка. Направивме една средба со директорката да видиме некои отпочнати активности заеднички предходно, значи за време на летниот распуст, кој што еве на инициатива на директорката и на вработените во детската градинка беа започнати, а поддржани финансиски од наша страна. И на вистина она што можеме да го видиме, што можеме да го забележиме, на вистина импресионира за релативно кратко време се што е направено во самата детска градинка, односно какви услови се создадени нели за прифаќање на децата и згрижување на децата во овие услови. Морам да истакнам дека еве за релативно кратко време вие гледате дека партнери хортикултурно целосно е оплеменен дворот во оваа градинка. Тука идејата беше на самата директорка, а финансиски поддржана од наша страна во висина некаде околу милион денари и еве во завршна фаза е целокупната таа активност и мислам дека еве учениците, односно дечињата ќе добијат навистина прекрасни услови за развивање на моторичките способности, за социализација, рекреација и сите други нели програмски активности кои што ги имаат предвидено со програмата. Паралелно на тоа, во разговор со директорката беше укажана потреба дека душеците на кревечињата за помалите возрасти кои што се прифаќаат во детската градинка се веќе дотраени. Од наша страна веќе исто така се преземени одредени активности, се набавени некаде од околу 80 душечиња за овие помали дечиња. Тука нема да застанеме, сега договараме со директорка да направиме уште една таква набавка, поддржана од наша страна финансиски се разбира, да сите душици, за сите дечиња кои што се прифаќаат генерално во детската градинка, во сите згради, да бидат сменети, а и дел од самите креветчиња. Тоа сето што го реализиравме, значи беше спроведено се со цел за да ги подобриме условите за работа и престој во градинката. Секако дека имавме помош, значи финансиска, како што рече и градоначалникот, милион денари ни беа од општина Радовиш одобрени за партерно и хортикултурно уредување. Исто така и 130.000 денари за душечиња, каде што веќе во управна зграда денеска ќе бидат наместени, а детско изворче е целосно покриено со нови душечиња. Исто така Така, морам да споменам дека оваа лето и градинката, односно објектот Цветови, беше обновен со подополагачки и молерофарбарски услуги. Тоа е завршено, значи објектот доби еден нов изглед. Исто така и детскиот креативен центар беше целосно обновен. И добивме, значи, тоа се се од самофинансирачки средства и од буџетот на Република Македонија, а имаме и дидактички игровен материјал, кој што ете решивме денешниот ден да им го поделиме на дечињата за да адаптацијата не биде толку болна како што некои дечиња нели одбивност за првиот ден на градинката, значи да има со што да се играат и да знаат дека ова е место за игра и песна и дека така ќе минат детските денови. Uh-huh.